Рудници на културата од индустриска до уметничка револуција. Вака е насловена патувачката изложба преку која струмичани синоќа во галеријата на Музејот на град Струмица можеа да видат како некогашен рудник во хрватскиот град Лабин денес претставува туристичка атракција. Рудници на културата е проект на мултилатерална, меѓународна и интердисциплинарна соработка, иницирана од хрватското здружение Лабин Арт Експрес 21, со финансиска поддршка на Европската фондација за култура. 91. godine mi slučajno ulazimo u te Во 1991 година ние случајно влеговме во управната зграда на напуштениот рудник. Едноставно бевме фасцинирани од вредностите и богатствата во самите простории. Ни требаа 3 години за да ги добиеме овие простории. Најпрво на 5, а потоа и на 25 години. Во 98 година отворивме културен центар од неколку стотици метри квадратни. Тогаш го реконструиравме целиот простор и го претворивме во културен центар. Оттогаш ние развиваме проект да слегнеме под земјата, при што имаме големи простори од неколку илјади метри квадратни, за да го развиеме во прв подземен град во светот. Целта на проектот Рудници на културата е да воспостави платформа за ревалоризација, заштита и ревитализација на значајното рударско културно наследство во државите што настанаа на подрачјето на поранешна Југославија. Рударството на овие простори не само што било генератор на општествениот развој, туку едно од ретките области каде што традиционалната поврзаност и солидарноста се неговите најбитни актери. Рударите подоцна се судираат со националните и новодржавни поделби. Досега оваа изложба била поставена низ повеќе градови во бившите југословенски држави.